Филков, значи, вашата намера, што инсистирате незаконски албанските студенти да немаат право правосудниот испит да го полагаат на албански јазик. Иако во Уставот на Северна Македонија, кој произлегува од Охридскиот рамковен договор, ова право е загарантирано. Загарантирано е правото и во Законот за употреба на јазиците од 2018 година. Повторно, вие како министер отворено ги покажавте своите шовинистички ставови, не дозволувајќи им на студентите да го полагаат испитот на својот мајчин јазик. Во моментов можност за полагање на друг јазик освен македонскиот не постои, затоа што правосудниот испит е стручен испит, а не е управна постапка, и тоа на вас ви е многу добро познато. Впрочем, и Венецијанската комисија има дадено мислење за употребата на јазикот и во моментов во Предуставниот суд се поднесени 13 иницијативи за оценување на уставноста и законитоста на истиот. Дали е некој националиста или не, говори ова уверение, кое што е двојазично и е потпишано од мене овде лево доле.